Почитувани, со цел да ги обединиме велосипедистите и поддржувачите на велосипедизмот од нашиот град на едно место, каде тие ќе можат да се држат и комуницираат, а со тоа барем еден ден да ги оставиме моторните возила и да придонесеме за почист град и поубава еколошка средина. Денес Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп организира спортска акција под мотото „Сите на велосипеди за здрава средина на нашиот град“. Целта на ваквата акција е пред се да се создаде цврсто мислење за улогата и местото на велосипедизмот во општеството. Поради релативната евтина цена за производството и сѐ поголемата достапност до потрошувачите, велосипедите се едно од најраспространетите превозни средства на целиот свет. Денес има над милијарда велосипеди низ целата земјина планета, а во некои делови од светот тие се и основно превозно средство, како во Кина и Холандија. Тие претставуваат крајно подобра солуција во споредба со другите конвенционални превозни средства, бидејќи се далеку помалку опасни за загадување на животната средина, а исто така имаат многу позитивно влијание врз здравјето на сите оние луѓе кои што ги користат секојдневно. Велосипедот не е само превозно средство, тој претставува спорт и здрава рекреација, која има потенцијал да стекне голема популарност и интерес. Благодарам. Денеска учествувавме на акцијата организирана од Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ за поттикнување на здравиот живот, како што е и поентата во здрав живот со здраво тело, значи имаме и здрав дух. Сето ова, значи, денеска го направивме со цел да покажеме дека и ние младите знаеме да водиме здрав живот. Сепак ние имаме енергија која сакаме да ја споделуваме, но да ги избегнуваме оние сите штетни материи кои не опкружуваат, кои се наоѓаат во автомобилите, во моторните возила и така натаму. Затоа велосипедите денеска ги зедовме со нас и да покажеме како треба секојдневно во овие убави денови да се движиме низ нашиот убав град.